Пред повеќе од 4 години, од градскиот плоштад во Тетово, беа остранети бистите на народните херои Тодор Циповски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарче. Тогаш локалната власт беше предводена од страна на Социјалдемократскиот сојуз и нивниот коалиционен партнер ДУИ. Овој пат дел од актерите се исти: СДСМ, ВМРО Народна партија, НСДП и ДПА. Да, почитувани сограѓани, тројца советници на СДСМ кои функционираат во коалиција заедно со по еден советник на ВМРО Народна партија и НСДП. Нивниот број е вкупно 5. Тие имаат можност во изминатите години, додека беа на власт, гласајќи ги сите одлуки предложени од страна на актуелниот градоначалник, господинот Сади Беџети, меѓу другото, да се заложат и за враќање на бистите на градскиот плоштад, што нажалост не се случи. Спротивно на тоа, тие не само што не поведоа никаква иницијатива за враќање на старата локација, туку не се заложија и за нивно поставување на нова локација, до споменикот на револуција во центарот на градот. За каков патриотизам говорат господата од СДСМ и нивните сателити, кога не се грижат воопшто за народните херои кои потекнуваат од овој крај? Дали за нив е патриотизам кукавичкото непотпишување на барањето за поништување на одлуката за прогласување на почесен граѓанин на лицето Рамуш Харадинај? Да, почитувани, за разлика од нив, ВМРО ДПМН не само што, ја создава историјата, ние истата и ја негуваме. Победничкиот тим, предводен од советниците на ВМРО ДПМН, во наредниот мандат цврсто ве уверува дека ќе го реши ова отворено прашање.